Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата ќе расправа по предлог одлуките за донесување на урбанистичко-планска документација за усогласување на намената на катастарските парцели во катастарските општини Кочани и Оризари. Исто така, оваа комисија ќе расправа и по донесувањето на урбанистичко-планската документација во катастарските општини Грдовци, Тркање и Бели. Комисијата за култура, образование, спорт и права на децата ќе расправа по извештаите за успехот и работењето на општинските основни и средни училишта за првото полугодие од учебната 2015-2016 година, по програмата за екскурзии и други слободни активности во основните училишта Раде Кратовче и Свети Кирил и Методи, по извештаите за реализација на програмите за работа на општинските спортски сојузи, Општинскиот фудбалски сојуз и Сојузот на училишните спортови за минатата година, како и по извештајот за работењето на јавната општинска установа Библиотека Искра за минатата 2015 година и програмата за работа за оваа 2016 година. Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој ќе расправа по информацијата за аплицирани и реализирани проекти на општина Кочани за периодот јануари-декември 2015 година до разни институции, по пописот на општината Кочани во 2015 година, по предлог одлуката за расходување на основни средства на општината Кочани и предлог одлуката за изменување и дополнување на одлуката за извршување на буџетот на општината за оваа година. Комисијата за мандатни прашања, избори и именување ќе расправа по предлог решенијата за именување на членови на Управниот одбор во основните училишта Крсте Петков Мисирков во Оризари и Малина Попиванова во Кочани, како и по предлог решението за именување на член на Управниот одбор во Националната установа Центар за култура Бели мугри во Кочани. Комисијата за земјоделие ќе расправа по информацијата за наводнување на земјоделските површини на територијата на општината Кочани, по информацијата за субвенциите во земјоделството на подрачјето на општина Кочани за минатата година и програмата за субвенции за оваа година, како и по оперативниот план за заштита и одбрана од поплави на општина Кочани. Седница ќе одржи и Комисијата за здравство и социјална заштита. На неа ќе биде разгледан извештајот за извршените активности во согласност со програмата за спроведување општи мерки за заштита на населението од заразни болести на подрачјето на општина Кочани за минатата година, информацијата за санитарно-хигиенската и техничката состојба на предучилишните и училишните установи, како и јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова во минатата година, како и информацијата за малолетничката деликвенција на подрачјето на општина Кочани. 42-та редовна седница на Советот на општина Кочани ќе се одржи во среда со почеток во 10 часот.